Во рамки на чествувањето за Павловден во Виница, Панче Кралев контрабас, Виктор Филиповски тапани и Филип Данев гитара, двајца студенти и професор, џез комбинација која публиката заслужено ја враќаше на сцената повеќе пати. Ретивно нов состав, но одличен на сцена. Триото е доста ново, доста свежо. Формирано е буквално, значи, неодамна. Свиравме некои мои ствари, две беа ствари мои, и други се познати џез стандарди во наши аранжмани. И се надам дека публиката уживаше. Главно џез свириме и тоа ни е, таму ни е фокусот. Значи, сметаме дека тоа е музика за кој што, не знам, секој професионален музичар треба да ја свири, затоа што има многу да се научи. И го правиме тоа и на академско ниво, значи сите сме со академија. После два вечерни концерти од павловденскиот репертоар, третата вечер е резервирана за најмладата популација, која ќе има можност да биде дел од отворениот театар за деца како идеја на двајца актери, Нина Максимова и Благојчо Стојанов, дипломирани актери на Факултетот за драмски уметности во Скопје.